Мицубиши се откажа од Пајеро, но нема намера и од робусниот моноволуменец Делика D5, кој во својата тековна генерација се произведува цели 19 години. Продажбата не му е кој знае колку голема, но си има своја публика која јапонската марка не сака да ја изневери. Таа ги цени неговите неспорни вредности, пространоста на коцкастата каросерија со три реда седишта и теренските својства кои ги доби заедно со платформата од Аутлендер, а со фејслифтингот од 2019-та и изгледот на неговиот преден дел. Благо освежен за оваа година, се нуди со 2,3 литарски дизел кој развива 145 коњски сили, спарен со осумстепена автоматика и стандарден погон на сите четири тркала. Цените му стартуваат од 25.000 евра.